Самата загриженост од група родители дека нивните деца трпат насилство и тортура во градинките беше обелоденета со неколку немили настани во градинките, како што е Гостивар, Скопје и во неколку други предходно. А тоа укажува на фактот дека или нема доволно капацитет Министерството за труд и социјална политика, вработени воспитувачки и негувателки, за да може да им посветат соодветно внимание. Секако бројот од 30-40 деца во една паралелка е голем број, а посебно во летните периоди кога тие се групираат во една паралелка, укажува на фактот дека родителите веќе имаат изгубено довербата во градинката како воспитно згрижувачка и образовна институција и дека таа доверба мора да се гради. Секако видеоназорот е една од алатките да родителите бидат сигурни дека нивните деца не трпат насилство, но тука стана збор и на квалитетно воспитување и образование. Значи треба да се вработат високо мотивирани кадри, воспитувачи и наставници да бидат соодветно платени за тоа, да бидат високо мотивирани, да бидат соодветно образовани и да имат интеракција со родителите околу наставните програми, воспитните програми, околу начинот на искрена. Има отпор кај некои родители дека видеоназорот не е соодветно решение, некои родители се согласуваат, смета дека тоа ќе биде со ограничен пристап само за родителите чии деца ги посетуваат, за да бидат сигурни што се случува. Поделени се ставовите, но ние бевме должни и обврзни како Прва детска амбасада во Светот Негеши, оваа иницијатива граѓанска да ја доставиме до Министерството за труд и социјална политика и таа е уредно доставена до Министерството за труд и социјална политика, лично до министерката Мила Царовска. Колку ова ќе им помогне на самите воспитувачки, затоа што има воспитувачки кои на вистина се добри и дури даваат и премногу за поголеми групи на деца? Прво да кажам дека воспитувач и негователка е благородна дејност и дека на вистина родителите таа мотивираност и благородност што има многу од воспитувачките треба да ја почитуваат и ценат. Тоа што не е соодветно платена таа професија и не доволно наградена, тоа веќе е проблем со буџетските средства од страна на Министерството за труд и социјална политика. Станува збор за приватноста. Поделени се мислењата, некои родители сметаат дека на тој начин ќе бидат сигурни дека децата се сигурни, безбедни и дека навистина се постапува квалитетно, а од друга страна има и отпор дека се создава вештачки непотребна недоверба во воспитно-образовниот кадар и дека се става, би рекол, темна дамка на целиот воспитно-образовниот кадар, што секако не трпи. Ние имаме работено со повеќе градинки, знаеме колку се тие мотивирани и посветени, но повторно ќе кажам, голем број на деца во една паралелка со многу малку негователки и воспитувачки создава проблем. Создава проблем и големата листа на чекање која со години се случува и треба да биде офатеността на децата во Република Македонија поголема таа што во моментот се случува. Посебно раливите категории на деца за кои се залагаме да биде бесплатно, дури се залагаме да биде и од трета година задолжителна градинката, ќе овозможи децата да се отргнат од улица, од сите можни пороци кои ги демне обшеството и на тој начин првиот чекор кон задолжителното основно образование да се направи што е третата година.